Јас се викам Катерина Николовска, живеам во Скопје, имам 18 години. Од кога почнав активно да тренирам и да се тркам, 4 години. Моментално сум прва година на American College во Скопје, на бизнис администрација и економија. Ова е едно од потешките прашања. Има многу добри страни, но исто така и многу негативни страни на кои може да се поработи за подобрување во иднина. Според мене најважно во спортот е љубовта и дисциплината. Многу. Посебно кога се тоа тренинзи на жешко време во лето. Ретко се наоѓа време за тој обичен секојдневен живот и излегување на кафе со другарките. Било кој спорт и да го одберат за почеток е добро. Според мене важно е да се почне, а подоцна ќе се насочат таму каде што најмногу ќе се пронајдат. Свежина. Успешен велосипедист. Која песна најчесто ме мотивира, зависи дали ја слушам песната пред трка, за време на трка или на тренинг или отпосле. А најчесто ја слушам од Black Sabbath Paranoid. Не е лесно да се стигне до успех, посебно кога се работи за сериозно занимавање со некој спорт, бидејќи тоа бара секојдневни откажувања и максимална посветеност на спортот. Тешко е да се стигне до внимание како спортист во Македонија, посебно како женско спортист и мислам дека најмногу бидејќи за спортови како велосипедизмот нема никакво застапништво во медиумите.